ljudi, nisam spavao. Deneska stivame spod dečki so braća Arđi. Slušaj, nemoj da se vređamo, braća Arđi. Dečki, mnogo je rano. A ja na moje toliko imam jačmen, kao što može vidjeti. Momentalno mojot imun sistem se raspaja. Časot je 5:10, ne možem da gledam pred mene. Na dvor vrne, 30 dena kapka ne padna. Луѓе, денеска ќе водна сам зад камерите на снимањето на најновиот музички спот на Браќа Арџик. Еден ден, 6 различни сцени, екстремни услови, пот, дожд, сонце и многу труд. Ајде да видиме како изгледаше сето тоа. Сега Живковиќ, ја би ти платил 100 евра да си одам. Само да си одам. Зашто бе? Зашто? Така, еве, сакав контекст преска што зборам. Дека не ти се работи? А не ми се работи. 7 сат забајле мислиме скали, кои што прави скали мислиме ние. Качуваме луѓе по камиони. Мора некој да го работи тоа, значи кој сака да работи, има работа, само треба да сака да. Се вака така немало работа. Станалу 6 забајле, се десило, кој знае. Скала мајстор number 1. Misunderstanding на артистите. Денот го почевме уште во 6 часот рано са бајле, со сцена што веднаш ја крена атмосферата. Снимавме на приколка од шлепер и целата сцена беше снимена со кран, што ја даде филмска динамика и скроз нова перспектива. Артистите и статистите го правеа перформансот директно на приклоката, правејќи склекови во ритмот на песната. Рак, цак, цак, цак. Енергијата беше над максимумот уште од самиот старт. Значи не е битно дали ги направиме 20 склека у 5 секунди. Уште 15 секунди имаме. Бројте. Слушате го ритмот, брат, ајде. Утињете сите. Спагаш доле, да се спагаш доле. Так, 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 так и так, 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 так. Пегате подценка. Некој склекови, некој меки. Гледайте што нас бугарка на мене. Одморавме од сцена 1, мораше дома да се дремнат сати, 15-20 минути. Сега идам да се бањам, една многу битна работа, моментално што железара. Многу често немаме вода поради, знаете, проблема што ги имаме моментално во Скопје. И ако нема вода, ќе е многу голем проблем. Како и што очекував, така и денеска. Вода, дечки, нема. Нема вода, it's a prank. Вака ќе се бањаме. Спакинзич, патриотично е втора локација. Муце. Дамион гр. Порке? Порке? Е топло лифто, брат. Пушти ја климата да дора моце. Кога ќе дознаеш дека татко има 3 фирми. Не шалам страна дечки, ова е директорот на фирмата. Ево клиентот, ќе градат се да си стина тука одма. Оваа сцена ја снимавме на погон, дел од работниот простор на ЕНГ Бетон Скопје. Голема благодарност за нив што ни го отворија просторот и ни помогна да ја реализираме нашата визија. Сцената ја замисливме како тежок урбан момент со маса, неколку столчиња и богата трпеза, декорирана со македонска традиционална храна и нормално ракија. Контрастот меѓу суровиот индустријски простор и визуелната топлина на трпезата даде на вистина силна слика. Ова е даска, бе, не да ви снимам. Ова е даска. Црево. Живели? Не, на екс нема да ја удрам сигурно. Нема шанси, друже. Можам да испијам, ја иначе кога сум многу пијан, пијам од флаша, ама не знам дали ми имаш видено, ракија од флаша ја пијам као вода. Морам поозбилен малце да видам овие спотски води. Вака се живее. Кулен, ајвар, даскиче доле, ракијче, леп,
сув од завчера. Цакум пако мора да сме опремени со све. Да ми кажеш иди кради, ја за тебе краоби, два живота ја да имам, оба теби да оби. Без да го преместуваме седот предалеку, се префрливме во спротивниот дел од истиот погон каде што се наоѓаше базата со песокот. Совршена локација за нашата следна сцена. Во оваа сцена учествуваа артистите и 4 танчерки кои изведуваат динамична кореографија целосно во ритмот со песната. Сцената ја снимивме со кран и гимбал, со многу брзи движења на камерата што само ја засили енергијата на изведбата. Девојчиња да ми се гледаат. Ова може да продолжиш. Ајде, дечки, на позиција! Назад. Тука! Петата сцена ја снимавме во третиот дел од погонот. Малку изолирано место, совршено за визуелниот концепт што го имав. Сите учесници во кадрот ги качивме на бетонски коцки, создавајќи силна, статична композиција, снимавме исклучиво со кран, за да добиеме геометриска перспектива. Но природата повторно си го кажа своето. Времето не послужи, само по неколку минути снимање почна интензивен дожд. Сцената завршиме за помалку од 10 минути со молскавична реакција на тимот да се заштити опремата. На вистина неконтролирани услови, ама успеавме да го фатиме она што ни требаше. Много sam umoran, ljudi, nisam spavao 5 dana kao i uvek kad snimam neke spoznači. Katastrofa, haos i div, nemam sreće, ja u ljubavi. Да забрзаме чадор некако ново, имаш ли си? Пак се на позициони. Може да загре овој, немаш. Ама се разварна. Гаси мешалицу, мотай каблове, ало. Možeš gleda vlogovite? Da, Viren fan. Чичо специјално за тебе. Гледај се, гледај. Оп, врти. То е институција. Ај бутни гушти има место на вака. Ајде понапред малце. Дигни го креветот. Оди понапред малце. Дигни го креветот. Оди напред. Не, ја го наместам. Остај го, пушти го. Ајде, иди напред. Чи видеа на улица. Ова е наука, бе, деца, наука. Закачување ваќе исто е физика, а? Чига. Духто се чекаме. Тоа е, брат, нема ни батерија на светлото. Све заминало, треба се пуни. Не работеле после МВР, па не работеле. Народот не инвестира државата у МВР. И дојавме до последната сцена од денот, таа истата ја снимавме во камион. Атмосферата веќе беше нокна, сите уморни, но со чувство дека привршуваме со нешто големо. Едната врата од камионот беше отворена и додека се возевме низ неа, се гледаше улицата, светлата и нокниот амбиент. Нормално возевме споро, пред се за безбедноста на сите, но тоа и да ни даде некоја поетична димензија на кадрот, тишина, движење, крај на еден напорен ден. Сцената беше едноставна, ама силна, идеален начин да се заокружи целото снимање. На камионот хидроличната врата што е позади не работи. Не ќе да се отвори, веќе пробуваме половина час. Се надевам дека ќе се случи некое чудо и дека ќе се среди ова и дека ќе можеме да продолжиме со снимањето, односно ова е последната сцена. Немавме никаков проблем, ја отворивме 2 пати вечерва и дојдовме буквално на сет кај што треба да го снимиме ова. Мора да се заврши проектот и се надевам, значи јас сум секогаш оптимист за вакви работи и мислам дека и овој проблем ќе се среди. Еден ден, 6 сцени, дожд, жештина, кранови, гимбали, кореографија
индустријски сет, па дури камион. Огромен шаут-аут до целата екипа да издржа до самиот крај. Ова беше само еден мал дел да видите што точно се случуваше зад камерите додека го снимавме музичкиот спот. Песната и спотот се веќе искочени и може да ги погледнете, а линк имате доле во дескрипција. Дечки, не заборавајте да го споделите ова видео, да ставите лайк, да оставите коментар како ви се свија и нормално да ставите subscribe, бидејќи тоа нас многу ни значи. Се гледаме во некое следно видео. Чао! Цак! Ракет!